Се гледаме со Снешка. Поздрав до тебе, Снешка. Снешка Делимитова-Јаневски. Како си, Снешка? Одлично. Огромен поздрав до сите гледачи на Телма Телевизија, до вашата прекрасна емисија утринска и до вас, мој бивши колеги. Да, колку е часот сега во Дубај? Сега часот е 14.12. А, време за ручек. Добро. Ти како си со обврски? Па, јас сум фултајм мами до некаде 18 часот, а потоа сум во работни обврски. Значи, сега сме онлайн, се ништо во повторно, поради нели актуелната ситуација. Така што син ми се уште онлайн, уште ова недела, му помагам со обврските, некаде до 15 часот. И после тоа сум ангажирана со музиката. Добро, успева дечињата да научат нешто онлайн, затоа што кај нас, да речеме, има проблем со компјутери, со таблети, за следење, со конекцијата на интернет, па и со самите предавања, оние повозрастните дечиња, нели, се уклучува со шеги и така натаму, додека наставникот предава. Како е ситуацијата таму? Па нешто слично. Слично, на почеток имавме проблеми, додека децата се навикнат, додека... Нели, целиот систем профункционира затоа што беше ново за сите. Меѓутоа, сега одлично функционира, да ви кажам, иако ние не сме фан на онлайн учење, ниту пак децата се. Не е тоа... Не е тоа учење. Да. Не. Не е тоа да се научи. Точно, премногу се опуштени, се менува, значи, целиот учење, целиот систем. Така што преферираме да сме таму. Имаме опција, значи сега и моментално некои деца се на кампусот, се во училиштето, имаме опција онлайн или во школа. Меѓутоа, јас одлучив овие две недели да бидеме дома, поради тоа што во моментов, како и секаде впрочем, бројките се така во раст со омикрон сојот. Да, ајде ни се наметна некако таа тема, па од таму ќе почнеме. Пандемија во Дубај, изминатиот период, сега овој период со омикронот, колку е заразеността, што прават властите, што превземаат, во каква ситуација сте во моментов што се несува до затвореност, отвореност и така натаму? Така, значи, морам да кажам дека Дубај никогаш не била целосно затворена, значи, целите овие две години, да речам, некако ние, мислам, малку полесно ги поминавме. Затоа што не бевме, како што реков, целосно затворени со светот, се уште имавме туристи, нормално дека имаше ограничувања во однос на дистанци, намален капацитет во локалите, баровите беа затворени, моментално исто така баровите се ограничени, не сме никој да игра, што е многу чудно. Интернационални диджеи доаѓаат, меѓутоа не смееш да играш. Не е тоа секаде во сите локали, меѓутоа во повеќето. Моментално нема некои посебни рестрикции и мерки, освен што напоменав, значи имаме опција за работа и школа од дома. Бројките од нова година до сега навистина драстично пораснаа. Сега на ден имаме околу 3000 случаи. Меѓутоа, смртните случаи се многу ниски бројки, да речам, скоро и нема во моментов. Така што, ете, тоа е еден момент кој што не прави нас така малку посигурни. Меѓутоа, морам да напоменам дека сите се придржуваме кон оние мерки кои што се нели генерално сите носење маска, мијање рацете, издржување дистанца. И, значи, нема овде да видиш некој без маска. Да, ригорозни се законите, предпоставувам, нели, околу носење маска? Треба да, на отворено и на затворено, или? Да, и на отворено, и на затворено, да. Добро. А има големи пази. Што се несува до туристите, бидејќи сега таман лето е кај вас, убаво, топло. Верувам дека и околу новогодишните празници имавте навала, како и секоја година, на туристи. Се следеше и спектакуларниот огномет. Имам снимки, ке дзирнати гледачите. Ти успеа да ми пратиш и од новогодишниот концерт на Роби Вилијамс. Еве, гледаат прво огномет, па и Роби Вилијамс. Туристички, што се случува? Значи, во последниве неколку месеци, откако почна Експо, поготово од октомври, над 10 милиони посетители имаше во Дубај. Што значи, во моментот е најпосетуван град по светот. Така што, замисли, што се случува, се е пуштено на најако. Да. Значи, се функционираше одлично, безпрекорно, како што реков, со сите мерки, сите што ги почитува. Овој пат, наскоро отворено, нова година не треба се маски, со оглед на тоа што надвор, посебно теренот кај што пееше Роби Вилијамс, фактички тој присуствуваше на гала вечерата на еден од хотелите овде во Дубај, беше специјален гостин.
беше отворено и беше претворено како еден огромен ресторан, значи само за VIP гости. И беше навистина одлично и прекрасно. Таму го следевме и спектакуларниот огромет, што секоја година во Дубај е прекрасен, спектакуларен, легва во Гинис и така натака. Ето, јас сум на среќа да присуствам, затоа што јас како што работам со искуствата музика, беше во истото, во истиот хотел, во истото место. Така што јас завршив со мојот сет и отидов да дочекам нова година со Роби Вилијам. Беше навистина прекрасно. Така. Што би рекло, препорачуваш сега ние како туристи, ако сакаме да дојдеме во Дубај, можеме да видиме се, да си поминеме убаво или сепак да одложиме? Не може да дојдете, се прават PCR тестови пред да се качате во авион, значи пред да патувате и кога ќе слетате овде, обавезно се прават PCR тестови на аеродром, така што сите мерки се запазени, ќе си носите маски, ќе си мијате раце, ќе си внимавате и тоа е тоа. Инаку се отворено, се функционира безпекорно, така што ичте се мислете, дајдете. Добро, еве, само да се спакуваме и да видам летот кога е. Колку е убаво да живее на македонско семејство во Дубај, зборувам и за здравствено осигурување, за образование, да речеме, Лука, твое второ одделение. Како може македонско семејство да се снајде, дали е лесно? Па така, во Дубај бајам се спочнати од населението, локално население. Се друго е експат. Турист, значи, да. Се друго е гости. Да, меѓутоа и тие што, како нас што сме жители, ги имаме истите права и го уживаме истото што и во халците, да речам. Што сакам да кажам, нема врска дали сте македонско семејство или англиско семејство. Значи, доколку имате добра работа, добри примања, секако те може да живеете убав нормален живот, што се однесуваме прашувам за здравствениот систем, Дубај има еден од најдобрите здравствени системи во светот. Е сега разликата помеѓу локалците и експатите е во тоа што локалците уживаат бесплатно школување и здравство во тие јавни болници. Меѓутоа, еве сега во време на пандемија, исто така, има одредени болници кои што се државни, каде што можеш бесплатно и тоа се лекуваш од COVID, да речеме, да ти биде пружена негата. Меѓутоа, иако ние експатите го плаќаме приватно здравственото осигурување, негата и грижата каде да отидете секаде е иста. Е сега, во однос на цените, зависи од пакетот, кои болници се покрија, некакви болници, какви тракмани, слично или нормално, се поставам така и секаде. Да. Во однос на школа, повторно за локалците има бесплатни арапски училишта, за експатите има секакви, имаш француско, канадско, англиско, значи, има голем број на избор, на училишта, коледжи и така натака. Главен јас е англиски, така што децата учат на англиски, ама ние дома се говориме македонски, со син ми. Иако англискиот го зборува перфектно, со македонскиот се малку се мачиме. Да, во Македонија више новите генерации на деца зборат перфектно англиски со оглед на тоа дека растат на YouTube. Да, и тоа си во право. Така што има предизвикување дека не, значи цените се високи за приватното школување. Меѓутоа сега за сега сме супер, добри сме, фала Богу. Лука е среќен. И во однос на можностите исто морам да кажам, значи кампусите, училиштата се огромни, големи, со базени, со игралишта, со се што. Што... Да. Тоа е Дубај, овде се е луксузно, се е големо, се е најголемиот мол во светот, највисоката зграда во светот. Да. Секој некој чудо во Дубај се промовира. А безбедно ли е на Кусо? Само да ми кажеш, се чувствувате ли безбедно? Да. Да, затоа што функционира закон, затоа што секој живее така како што сака, меѓутоа секој ги почитува законите, затоа што се високи казните, едноставно функционира закон. Така што никој не се смелува да направи некој поголем прекршок. Посебно сега во време на пандемијата, јас чувствувам многу сигурно што сум тука, а не некаде другаде. Така. Ајде сега да те вратам, десетина години наназад, пред да заминеш и да те подсетам на времето каде што имавме можност да те слушаме секој ден на Антена 5 Радио. Ти не достига ли радиоводителството? Еве да ги поздравиме колегите твои, колегите мои во Антена, нели? Огромен поздрав, тие се мојата фамилија и од местото што најмногу Сасува се токму радиото, моите колеги, моите пријатели и телевизијата како медиум, нели? Исто беше ангажирана и со телевизијски проект.
Така, гледаме ние фотографии, инсерти од времето на антена и од времето на она што се случувало изминатите 10 години додека си во Дубај, тие семени фотографии, имаме можност на, од нашите гледачи да ги видат. Ајде накус со твојата приказна за заминувањето. Јас ја знам, нели приватно, но во секој случај да споделиме со гледачите. Да, последно со тебе седам. Да, со мене седаш и викаше дали да заминам или не. Така, тоа беа скопни околности, пред да решам да заминам пред ходеа две посети на Дубај како турист. Едноставно ме обзема градот први основно, значи се влюби во Дубај уште од прва. Рекот мора повторно се вратам, така што вториот пат кога веќе го посетив Дубај, почнав сериозно да размислам што би можела јас овде да направам, да стекнам некој интернационално искуство. И почнав да барам контакти од радиостаници првенствено, нели тоа што беше моја основна професија. Стапи во контакт со радиостаница која што беше во подем почнува во тој момент, го споменува системот, го менува менеджментот, меѓутоа и се менува и структурите, локацијата. Откако се договоривме с Свети, решија дека ќе се преселат во друг емират, Аджман, затоа што сиодинетите арабски нации се создадени од цел емирати, тоа ќе јас живам в Дубај, а ова радио требаше да биде во друг емират, кој што е далеко од тука. И така, некои други работи што не се договоривме како што треба, не почнам со тој проект, меѓутоа не се откажав, сакам да останам, сакам да пробам, да стекам некој интернационално искуство. Нормално дека што од почеток немав намера да останам толку долго, меѓутоа ето и на приватен план понатака ми се случија убави нешта и еве оваа година 10 години јубилејни, да. Кога зборувавме, викам Снешка, колку беше во антена 10 години? Колку си во 10 години? Се некако во 10-ка заокружено. Да, може и ке се сменат некои работи после 10 години, гледаш кај тебе како е. Да, може. Па тоа викам јас се 10 години издржам тука, после може да се вратам. Да. Во моментот оно што го работиш е диджеј. Која е таа приказна сега? Од каде диджејството? Да, значи, како што реков, не со музиката, да, нели, радио, водителство, музика и се тоа држи вода. Но диджејството е пак една друг тип на професија. Точно, меѓутоа најблиску до она што претходно сум го работела, еве нели што гледачите знаат, и цело време сум со музика, уште од мала мојата кариера, наречам, започна уште на 11 години, на летото 93-та, кога јас и пеев на фестивал, потоа почнав со водителство и така натака. Значи музиката е неизоставен дел од мојот живот од секогаш. Меѓутоа, не знам дали сум се спомнала, јас почнав да пеам прво во Дубај, значи во сузниот клуб. Знам нешто, да. Само почнав прво да пеам, имам своја вечер, като што мојот сегашен сопруг пушташе музика, затоа што и тој е во една диджеј продуцент, има и своја компанија за ентертејнмент сега. Така што тоа беа моите почетоци на некој начин. Диджејството беше најблиску до она што го работам претходно. И јас знаев да пуштам музика од Македонија. Така што, меѓутоа, знаете, во Македонија женските диджеи не се баш толку многу актуелни и сите тоа некако спаќаат, не знам како некој табу, барем тогаш, не знам сега како е. А овде е многу актуелно да се женски диджеи и не се многу барани како женски диджеи. Одлично се работува, го работам тоа што навистина го сакам, повторно е поврзано со музиката и ето, таа приказна веќе трае 7 години. Успешно. Ангажирана сум секој ден, пуштам музика од понеделник до недела, така што... Е, нормално, градот живее, така е. Уште нешто за крај те подчепнав, нели, на 10 години кај тебе се некако промените. Планирате ли да се вратите? Накусо само. Тука викаат иншалла. Да, така викаат таму, да. Кога ќе дојде време в Македонија, ај секогаш таму и можеме да се вратиме во секој време, додека добро функционираме овде, ќе бидеме овде, а потоа, ето, Македонија си е сепак дома и нема никаде на друго место како дома. Така е. Снешка, ти благодарам многу за доното време и за ова интервју во нашата утринска на Телма. Ке има прилики повторно, ке се гледаме и ке ни пренесуваш и со слика и со видео да можеме да уживаме малку во убавините и оно што се случува во Дубај. Поздрав уште еднаш голем. Благодарам многу, огромен поздрав за сите. Ми беше задоволство. Чао, чао.